Иако второлигашите од минатата година знаеле дека две сезони, 2020, 2021 и 2021, 2022 година, нема да плаќаат котизација, информацијата што ја објави Фудбалската федерација и им беше испратена на второлигашите, истата ги затече. Во информацијата пишува дека тие, второлигашките екипи, за оваа натпреварувачка сезона во касата на федерацијата треба да уплатат котизација во висина од 8000 евра или 493.600 денари. Второлигашите котизацијата треба да уплатат најдоцна до жребувањето кое треба да се одржи на 10 август годинава. Разбирливо, одлуката што ја донеле членовите на Управниот одбор на федерацијата наиде на остри реакции кај поголемиот број на второлигашите. Чудно е што во годината кога УЕФА, поради настапите на репрезентацијата на Европското првенство, касата на федерацијата наполни како брод и сега дополнителни средства да се бараат од второлигашите. Од пласманот на Европското првенство членовите на Управниот одбор си лапнаа награда секој по 20.000 евра, за да сега второлигашите се условат да, доколку не ја платат котизацијата, нема да ги играат натпреварите.